ајде да зборуваме за штетните наративи. Сите сме сведоци дека македонските институции не уживаат висока доверба, секако со чесни исклучоци. А и зошто би било поинаку во држава која што со години или со децени мака мачи со корупцијата, а политичарите со меѓусебните обвинувања не придонесуваат во насока на подобрување на сликата. Едноставно граѓаните не веруваат дека јавните институции работат за нивно добро и за доброто на земјата. И ова е многу опасно, зошто со дезинформации, погрешни и злонамерни информации, довербата уште повеќе се намалува, особено кога тоа се прави намерно, без притоа да се понудат соодветни докази. Ги слушаме и кај нас политичарите кои речиси секојдневно обвинуваат за корумпираност на институциите, за нивно непрофесионално работење или пристрасно одлучување. Изборите се наместени, се вработуваат само партиски луѓе, судиите се нивни и не ви требаат повеќе примери. Ова го слушате секојдневно, нели? И ова од секогаш постоело, но денес се променет обществениот контекст зашто ги имаме социјалните медиуми и социјалните мрежи. А таму може да се прочита се и се што, свесно да се тераат кампањи против одредени институции, да се објавуваат наводни резултати од гласање, да се укажува на манипулации и изборни кражби, а при тоа да не се понуди никаков доказ. Но тоа со светлосна брзина се шири на социјалните мрежи. Корумпирани, нетранспарентни, непрофесионални. Овој или оној ја злоупотребил функцијата. Ве лажеа за короната. Познато ви е ова, нели? Честопати се користи една друга техника, односно не се пренесува целосната слика за одреден настан или случување. Од политичката манџа се одбира тоа што ви треба, се испушта тоа што не ви оди во прилог и ова супер можност за напад врз политичкиот противник. Ова е многу опасно и тоа се виде во короната. Правилното информирање е многу важно, а граѓаните треба да имаат доверба во институциите, особено кога се справуваме со пандемија. Нели, ако, например, не се почитуваат препораките на одредени институции, како Комисијата за спречување заразни болести, мерките ќе бидат помалку ефикасни, или ако се шират невистини за наведно загрозување на јавната безбедност, граѓаните нема да соработуваат со полицијата. Примери има многу. Секогаш е добро да се проверува работата на институциите, бидејќи тие се платени од наши пари, но не треба без докази да ги обвинуваме. До следното издание проверете го истражувањето Штетна за штетните наративи.